Recite mu bilo koji resurs koji ste koristili. E da se iskoristimo ovde neka stranica, znači evo vo modelu matematički formulik je gdje sam nov resurs, u bilo koji ovdje. Evo neka vidi stranica. I dodam nova stranica, znači ovo page. Ime, na stranicu da je vjerojatno imeno u formuli. Da, ukažem samo kako se izmetnuvat formule. Adaptivnost koji što го имате за форматирање на делот со содржината не е комплетен. И ако кликнете на првото копче, ќе се отворат дополнителни алатки, едиторов на математички и на хемиски формули, и зато се наоѓаат еден до друг. Значи, ова постои од некоја администраторска процедура, да го направите, тоа вас не интересира. Јас го инсталирав и го додав се наоѓа тука. За да гледа, ако го и друго се гледа, ќе изкочка мој монитеров. Не знам, не се ќе добра, по-добри се гледа сега. Значи, ќе го изкочка монитеров, ќе го активира монитеров, на значи. Е, сега, малко е наистина специфичен овој епизод. На почетокот, за оние што епизодот, ќе се навачат малко додека се додека влезат во шема. Има два начини на несување, че можете да го користите овој тех едитор со пишување на изразот со кој стеки ги правилата од тој едитор. Витоа, јас ќе ми реков, ќе го пишувам тоа графички. Значи, ќе го користим овој централниот дел, во кој што со селектирање на објектите, кога ќе ги селектирате плочињата, ние ќе треба да поделенат се да се редуцијава ера во сега стана зелено. Добро, кога ќе го селектирате делот, ќе може да почнете со внесување на деловите со нула. Мислам дека има не редкина проблема со прашањата, кој што се тотално е решен, така? Не се јавува на 403 двојчества. Ти се јави? Не, ние се јавиме во хостингот и рекме дека да ви моле таму. Ако треба нешто во врска со лекцијата или со прашањето што ви поставувате, имате некој видео, мултимедијална датотека, звучен запис, само видео без звук, можете како мултимедијална датотека да го додадете одека, значи кој кој не ист начин, значи овде одбираш, додаваш твоја ратопека, со цел да му помогни слика на операција, или како се става и деци. Пример, кажем, како се зема крв. Да го види, после нешто да прочита, па дори после да одговори. Прашањето, тоа е сето во цел да го научи материјал. Не да го оцените. Постои можности да го оцените. Но нема. Значи, овде може нешто еве физичари, на пример, или не знам, согрешајци, раскрсница некоја папна сигнализација, некоја слики, презентација со слики, не мора да биде видео некој, линк може да биде до негде, сметнете го, поставете го на каналот кој на YouTube направен и...